One-on-one web content brought to you by Good Nature. А ова со пиштолот шо беше? Со пиштолот беше на снимање. Снимавме во едно скопско селце. Добро. Темата беше околу гробишта и снимавме само инсерт каде порано биле гробиштата. Само инсерт. Значи само инсерт е во меѓувреме тој човек си го купил тоа место каде што порано биле гробиштата. Значи тој си го купил, ама он имал проблеми со некоја власт на СДСМ. Значи од пред 10-15 години. И човекот си имаше некаков проблем, ние не знаеме за тоа. И излегува снимателот Бубе, му викам сега направи од тука од овој дел само инсерти, а мене во меѓувреме ми се јавува кумот. Излегувам јас од кола, беше некаде април, мај месец, и кумот ми вика, ми се роди син вечерва на мекици. Супер, и јас се вртам и гледам на снимателот типче со пиштол. Их, што се случи сега? И идам на кај ова, а вика, ти ли си тој што му кажал да снима? Ти ли си тој? Викам, јас сум тој. Ама сега и двајцата уплашени, да не глумиме херои дека уплашени сме. Пред мене. Каде? Пред мене. Не внесе во двор. Супер. Го остава пиштолот. Зашто снимате? Абе му викам за гробиште. Немој ти мене гробишто. Знам јас тие работи. Певај, певај. Ајде, и излегува мајка му, сине, шо правиш? А мајка му 80 години на човек. Вика, овие ми го снимаат дворот, багабонти, вика некој, бе, гледај какви се. Излегува син му, вика, овој е син мој, он е правник. Вика, ќе ве тужам зашто ми го снимате и дворот, ама претходно, вика, ќе ве напунам и двајца. Викам, чекај, бе, полека и се тука правиме дискусија, му викам, да се договориме една работа. Добро. Ај, вика, да се договориме. Да го пуштиме материјалот да гледаш за што се работи. Ај, пушти го материјалот и се пуштаме, нели? Тоа време на ленти работиме, враќаме лентата. Го гледа материјалот, го гледа. Па што е, бе, вика, ова за гробишта, што се овие глупости? Абе, му викам, тонат гробиштата и само покажувам каде порано биле гробиштата, затоа што ја лоцирам, нели, проблемот го лоцирам за новите гробишта. Па што не кажеш, бе, мајко? Ај, сине! Имал слава пред неколку дена, донеси, вика, од тоа јадењето. Абе, викам, не сме ние за јадење. Како не сте за јадење? Има, бре, да јадете сега. Ќе јадеме. На, се најадовме, се напивме, визит картица на крај, некој ако те закачи у живот. Па бога ми, некој ако ме закача, брат, прво кај те. Се видовме еднаш на пазар, се изгушкавме, бе, ко први братуче. Леле. Абе, ко што пиштол те спојува, ништо, бе. Така е. Сега ако не начека после емисија, ќе те прашам. Не, не, не.